Денеска се одбележува 7 април, денот на здравствените работници, повод за разговор со представници од установите кои се на првите борбени линии со COVID-19. Во делот на диагностицирањето на инфекцијата, Центарот за јавно здравје е токму првата алка каде се прибираат примероците од брисевите од неколку општини. Неодамна беше најавено дека Центарот ја проширува својата дејност со нова молекуларна лабораторија. Докаде е до опремувањеањето на Центарот за јавно здравје Прилеп со новата лабораторија, што ќе се постигне со зголемениот опфат на работа и кој е бенефитот за граѓаните, од каква корист ќе биде тоа за нив, разговараме со Драгица Николовска, директор на Центарот за јавно здравје Прилеп. Добар ден. Добар ден. Најпрво сакам да ги поздравам слушателите на радио Пила и секако да го честитам 7 април, денот на здравствените работници, вистинските херои на денешното време, кои што несебично ги вложуваат своето време, својата енергија и сите своје знаење и професионалност за да се излезе на крај со оваа тешка пандемија која што на вистина не зафати на глобално ниво. Да. Што се однесува до дел од прашањата кои што ги поставивте во врска со проширувањето на дејноста на молекуларната лабораторија во рамките на Центарот за јавно здравје Прилеп, точно е дека завршивме со комплетна реорганизација на просторот, затоа што самата молекуларна лабораторија, протоколите бараат посебни простории по кои што ќе се одвиваат секој од тие посебни процеси во текот на изолирањето, екстракција, амплификација на земените примероци, на брисевите од пациенти суспектни на COVID. Така да се посвети големо време на реорганизација на просторот, на опремување со посебни апаратури кои што помагаат во процесот на екстракција и амплификација на ДНК и РНК вирусот и секако дека кадарот кој што е достапен во микробиолошката лабораторија во Центарот за јавно здравје требаше исто така да се реорганизира, да се задоволи и секојдневната работа која што ја имаме и секако дел од тие лаборанти и лекарите специјалисти да ја работат и работата во молекуларната лабораторија. Самата постапка да се реорганизира и да се опреми и со кадар и со опрема и сите потребни елементи кои што ги захтева протоколите за една ваква лабораторија беше доста макотрпен и тежок. Морам да напоменам дека голема помош и сакам да изразам огромна благодарност на мермерниот комбинат Прилеп кој што ни обезбеди луминарната комора. Тука беше Дрекслер Мајер присутен кој што ни помогна да го набавиме екстракторот. Во реорганизацијата помогна Гентерм, а додека почетните тестови за тие тестирања кои што ги вршевме во текот на обуката на кадарот ни ги обезбеди Компи Ангел од Прилеп. Им благодарам на сите, подеднакво помогна заеднички што побрзо да ја опремиме лабораторијата и секако да се поставиме на барањата и во услуга на граѓаните. Со колкав капацитет ќе работи новата лабораторија? За почетокот лабораторијата ќе започне со 100 тестови, нормално потребно е и персоналот и целата административна процедура околу регистрација во мој термин електронскиот систем, начинот на внесувањето, на креирањето на упатите, тоа е процес кој што за почеток може би малку ќе биде потешко, но верувам дека за многу брзо време ќе успееме да го зафатиме чекорот и многу брзо ќе успееме да удоволиме на барањата на граѓаните да се изработуваат тестови онолку колку што ќе бидат на вистина потребни. Напоменавте дека би се скратило времето на дознавање на резултатите од диагнозата, бидејќи сега нели брисевите се испраќаат во Скопје, кога лабораторијата ќе почне да работи тука во Прилеп, колкаво е тоа време на чекање, кога граѓаните би знаеле дали се позитивни или негативни на PCR тестовите?
Многу едноставно е затоа што после завршувањето на земењето на брисевите од пунктот, наместо да се пакуваат и да се мусат во Институтот за јавно здравје Скопје, каде што додека се предадат, додека се однесат во лабораторијата за вирусологија, значи тоа време од некој 3-4 часа чекање ќе бидат секако скратени и нормално во текот се надеваме на истиот ден резултатите ќе бидат достапни до матичните лекари кои што ќе им ги сообщуваат на граѓаните кои што закажале преку електронскиот систем за закажување на тестирањата мој термин. Тоа значи дека слично како и со брзите тестови, тестовите PCR би се дознавале во текот на истиот ден? Да, во текот на истиот ден, освен за патување во странство, каде што ќе биде потребна една друга процедура одвоена од предходната, граѓаните ќе имаат достапен телефон за закажување на термини, каде што ќе ги остават своите потребни податоци и ќе им биде кажано кога да го очекуваат нивниот резултат и од каде ќе можат да го подигнат. Токму и тоа ми беше наредното прашање, поврзано со граѓаните заинтересирани за PCR тестови кои што ќе се прават во Прилепската лабораторија, како и на каков начин тие би можеле да се пријават за да можат да патуваат во странство, бидејќи тие се необходни за патување. На нашата официјална веб страна, која што секој за секого е достапна, многу прегледно може да се дојде до информација за контакт телефон на кој што ќе се врши закажување на термините за тестирање. Така да во текот на оваа недела се надевам дека до понеделник тој телефонски број веќе ќе биде поставен на веб страната на Центарот за јавно здравје и на тој начин ќе можат граѓаните да дојдат до информација како и кога ќе можат да бидат тестирани, каде треба да дојдат, кои податоци треба да ги остават и кога ќе можат да го подигнат својот резултат. Додека за останатите граѓани, односно за пациентите, и понатаму продолжува да функционира мој термин преку матичните лекари, така да тој веќе е разработен систем, само со тоа што се скратува времето, но онака што го спомнав предходно, на носење на брисевите до Институтот за јавно здравје во Скопје, така да сметам дека за брзо време ќе успееме да бидеме на услуга на граѓаните и на сите пациенти кои што знам дека со нетрпение го очекуваат почетокот на функционирањето на молекуларната лабораторија во Центарот за јавно здравје Прилеп. Последниот пат, според вашата изјава, се чекаше да заврши тендерот за набавка на реагенци. Дали можеме да кажеме кој ден би отпочнала со работа лабораторијата? Значи, до понеделник е оној ден кога завршуваат законските обврски со Законот за јавни набавки, времето за жалби, нормално мора да го спазиме тој момент и од понеделник сарачунаме дека таа недела би можеле веќе да почнеме со работа во нашата лабораторија. Да ја искористиме приликата, бидејќи ве имаме на телефонска линија, да ни кажете каква е моменталната состојба со COVID-19 во општината и во регионот каде што го покрива Центарот за јавно здравје Прилеп. Па во моментов, значи зборувам за 7-дневна бројка за една недела, купниот број на новозабелени изнесува 372 потврдени случаи на COVID-19. Кога би направиле вака една споредба со минатата недела, вкупниот број на новодиагностицирани беше 407, зборувам за територијата на општина Прилеп. Ова покажува дека сепак пак имаме 10% намалување на бројот на позитивни случаи во општина Прилеп, што во моментов не е можеби зарадување, но сепак е показател дека се одржува едно плато или полека таа бројка за Прилеп почнува негдека да се намалува. Очекуваме дека и во наредните две недели оваа бројка или ќе се одржува или постепено ќе се намалува. Сериозно зголемување во наредниот период не очекуваме.
Морам да кажам дека бројот на починати случаи за таа недела изнесува 18 и во моментот бројот на активни случаи е 1099, што значи дека вкупниот број на диагностицирани од почетокот на пандемијата за територијата на општина Прилеп е 7304, а за жал вкупниот број на починати од почетокот на пандемијата е 345. Сметате ли дека како здравствен работник, од позиција на здравствен работник, новите рестриктивни мерки кои што владата вчера ги донесе, а веќе од денеска се на сила, ќе придонесат за дополнително намалување на бројот на ново заразени? Секако дека ваквиот начин на донесување на рестриктивни мерки, знам дека не е многу актуелен и многу популарен кај граѓаните, меѓутоа верувајте, тоа е единствениот начин во моментов да се намали притисокот врз болниците. Ако имаме предвид дека во текот на вчерашниот ден бројката на хоспитализирани лица е 141, тоа е на вистина огромен притисок. И искрено верувам дека само на ваков начин ќе успееме полека и благо да ја намалиме таа бројка, односно да го намалиме притисокот врз здравствениот сектор. Како што со неверување беше примено дека заразата се шири од почетокот на пандемијата минатата година, така и за британскиот сој на вирусот, повторно дел од граѓаните со неверување гледаат на она што се случува во однос на бројот на ново заразени, на смртни случаи, на диагностичката слика, бидејќи секако овај нов сој на вирус допринесува за влошување на состојбата на пациентите. Што имате да порачате од агол на диагностицирање на болеста? Сметате ли дека има многу поголема разлика од COVID-19 на почетокот на пандемијата и овој нов сој на вирус, британскиот сој, кој што еве веќе втор месец или трет месец се шири интензивно во Прилеп и во Пелагонија, би рекла? Очигледно е дека, а и фактите покажуваат дека британскиот сој е далеку позаразен во однос на предходниот или како што го викаат вуханскиот сој. Тоа зборува дека на територија на општина Прилепа и на цела Македонија, да не зборувам и глобално, во сите земји во светот, тој полека станува доминантен, барем во општина Прилепе веќе 70, да не речам и 100% доминантен, и со оглед дека е многу позаразен, во бројката која што сега имаме во овој трет бран е очекувана. Во однос на симптомите и на клиничката слика не би сакала да дискутирам, сигурно тоа го оставам на лекарите од болницата, но факт е дека далеку поголем број на млади граѓани се јавуваат за хоспитализација, односно се примаат и се лекуваат во болнички услови. Како здравствен работник гледате на имунизацијата која што од вчера, од деновиве започна во Македонија масовно? Дали тоа според вас е единствениот начин за справување со оваа пандемија? Тоа треба да бидеме сите сигурни дека единствен начин кој што може да не спаси од оваа пандемија е глобалната имунизација, не само во Македонија и на Балконот, него на светско ниво. Тоа во моментов е единствениот начин со што би можеле да му оневозможиме на вирусот да најде организам каде што и понатаму би продолжил да се размножува, и на тој начин би го само на тој начин би ја намалиле неговата вирулентност, неговата активност, и се надевам дека после имунизацијата за брзо време негдека во летните месеци би се виделе и првичните резултати околу значењето на таа глобална имунизација. Здравствениот дом е вклучен во имунизацијата во Прилеп. Има ли некакви најави дека и вие како Центар за јавно здравје може би во едно време би се вклучиле на некој начин со одредени пунктови за да се зголеми бројот на вакцинирани прилепчани? Во моментот таа задача е оставена на здравствениот дом.
Значи во моментот е во рамките на Обшта болница Борка Талески со проширена дејност. Центрите за јавно здравје ги оставија да продолжат со земањето на бриссеви и секако со анкетирањето, кое што одзема многу време и енергија. Меѓутоа, во овој момент знаеме дека има типови на вакцини кои што треба да се чуваат на посебни услови, на минус 70 степени. Они кои што не бараат таков начин на чување, тоа е случајот на AstraZeneca-та, која што во моментов е пуштена за употреба за здравствените домови ширум Републикава. Тие сте веќе вакцини кои што се чуваат на температури од 2 до 8 степени и се пуштени во сите здравствени домови. За останатите начини, планови на имунизација, како ќе стигнуваат вакцините во Република Северна Македонија и доколку има потреба од нас како здравствени работници да помогнеме во процесот на имунизација, секогаш сме тука. Доколку биде тоа потребно, секако дека ќе видиме на висина на работната задача. На крајот од нашиот разговор и на овој голем ден за сите здравствени работници, која е вашата порака до вашите колеги и до граѓаните на Прилеп? Сакам пред се да им посакам добро здравје на сите граѓани на Општина Прилеп. Сакам да им укажам дека, за жал, единствениот начин кој што може во моментов да не сочува од ова зло е се уште да продолжиме да чуваме, да носиме заштитни маски, да го почитуваме растојанието, да не престојуваме во затворени простори и постојано да ги дезинфицираме и миеме рацете, и да се надеваме искрено дека со појавата на сонцето, со зголемување на УВ индексот, со престојот на отворено дека полека, нема да биде тоа сигурно нагло, дека полека бројот на заболени ќе почне да се намалува, и се надевам дека за тоа време ќе имаме доволно вакцини, сеопфатноста да биде на сите категории на граѓани, да дадеме предност на хронично болните, да дадеме предност на повозрасните лица. Се надевам дека за сите ќе има доволно вакцини, така да негдека во текот на летото полека ќе се ослободиме, нема да имаме ваков притисок, нема да чувствуваме ваква нервозна меѓу сите нас, и се надевам дека секое добро му посакувам на сите и дека заедно со помош на граѓаните и на сиот персонал ќе се избориме со оваа епидемија. Ми останува да ви посакам добро здравје, чувајте се, честит празник и оно што вие го говорите како порака да допре до секој граѓанин и до сите колеги кои што го чествуваат овој празник денеска, 7 мај, денот на здравствените работници. Ви благодарам и вам што секогаш мислите на нас и се надевам дека преку вас ова сето ќе го пренесиме до граѓаните, постојано го зборуваме, се надевам дека ќе допри и дека заедно ќе излеземе победници од ова. Благодарам. Благодарам и вас.